Се зголемува бројот на туристи кои ја посетуваат Македонија. Во периодот од јануари до мај годинава, бројот на странски туристи во земјава во однос на истиот период лани е зголемен за 17%. Директорот на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот очекува во периодот од јуни до септември бројот на туристи, како на домашни, така и на странски, да биде уште поголем. Ние очекуваме дека оваа година ќе забележиме раст, како што прогнозиравме. Се надеваме дека политичките турбуленции веќе го доживуваат својот крај и истовремено можам да посочам дека македонските институции, како и туристичкото стопанство на највисоко ниво е подготвено да ги прифати туристите од целиот свет. Македонските езера, посебно Охридското, се најчестата туристичка дестинација за туристите. Сепак, не помалку посетени се и планинските предели, каде некои од граѓаните поминуваат барем дел од својот одмор. Од странските туристи, најбројни се оние од Србија, кои го поминуваат целиот одмор во земјава или транзитираат за да стигнат до грчките плажи. Македонија има многу да понуди. Јас би подвлекол дека нивото на услуга и квалитетот на услугата во Република Македонија е на највисоко ниво, а цената доста прифатлива, така да има понуда за секој џеп. Ние постојано го подобруваме квалитетот и се проширува туристичката понуда од Република Македонија. Јас морам да посочам дека освен езерските места, во Македонија атрактивност, тоест посебна привлечност претставуваат и планинските места, Скопје, градот музеј Крушево и така натаму. Податоците на статистика покажуваат дека бројот на туристите само во мај 2015 во однос на мај 2014 година е зголемен за 7,4%.